Во присуство на голем број научни, културни работници и граѓани, во Кочани е промовирана монографијата «Кочанскиот ориз» од група автори, издание на Општина Кочани во рамките на Стопанско-културната манифестација «Денови на Кочанскиот ориз». Издавањето на делото е по иницијатива на градоначалникот на Општина Кочани, Ратко Димитровски, кој, обраќајќи им се на присутните на промоцијата на монографијата, истакна. Идејата за ова произлегува е дадена од еден наш покоен новинар, Ангеле Ајтовски, кој што во далечните 80-ти години се залагаше да она што е одбележување на градот Кочани, она што е одбележување на Кочанското поле, треба да се одбележи на хартија, бидејќи сето она што не е напишано на хартија, некои од професорите по новинарство велат, не како да не постоело. Тоа не важи за оризот, оризот постои ако не е забележан, меѓутоа за него се пишува на многу места, во многу дела, дали во економијата, дали во научните установи, дали во земјоделските учебници, се пишува секаде. Меѓутоа, едно вакво дело, каде што главен актер ќе биде оризот, ние имаме издадено далечната 1948 година и ова, спрема нашите информации што ги имаме, е прво вакво дело кое што ја видува светлината на денот. Инаку монографијата има за цел на едно место да се обединат најразличните аспекти на производството на ориз кај нас, заедно со сите траги и белези што како култура ги оставил и остава во обштествениот живот и во животот на поединците. Книгата е значена од аспект на праксата, науката, традицијата, стопанството. Значи, тоа е едно вредно дело кое што представува база, односно основа за надоградување и за творење на вакви слични дела во иднина. Генерално, сите шест автори кои што бевме вклучени во изработката на оваа монографија се поделивме во два тима, од кои што едниот тим беше предвиден да го обработи делото од научен аспект, во кој што беа вклучени тројца професори од Институтот за ориз, сегашни и поранешни, додека во другиот тим, во кој што влегувам и јас покрај Љубинка Ајтовска и Ванчо Петров Фафа, бевме предвидени да го подготвиме делот кој што е повеќе од популарен карактер, значи за пошироката публика. Во тој дел беа опфатени неколку различни поглавја во кои што се обработува историјатот на оризот, патот по кој што пристигнал во Македонија и во Кочани. Исто така беше предвидено и да се обработи традиционалното оризопроизводство, меѓутоа и делот со земјоделските задруги и првите фабрики и начинот на кој што во минатото се лупел оризот, и деловите за манифестацијата Кочански, денови на Кочанскиот ориз и традиционални јадења од ориз. До сега во научната и стручната литература постојат голем број на научни и стручни трудови поврзани со различни области од производството на ориз и неговата преработка. Меѓу тоа, како и други напишани материјали, исто така поврзани со оризот, но ова дело, монографијата за Кочанскиот ориз, обединува содржини од различни области. Значи, како од областта на науката, така од областта на производството, на културата, историскиот тек на развојот на оризопроизводството кај нас и така натаму. Сите тие содржини покажуваат дека Кочанскиот ориз се уште представува нецелосно искористен ресурс, регионален па и национален, од повеќе аспекти. Значи, како од аспект на науката, така од аспект на производството, на културата. Во монографијата се застапени 200 колор фотографии и речник на помалку познати зборови поврзани со оризопроизводството, ни изјави Љубинка Ајтовска, еден од авторите во монографијата. Кочанскиот ориз, како монографија, ја промовира Емилија Симеоновска, професор на Земјоделскиот институт при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, и Родна Величковска од Институтот за фолклор Марко Цепенков од Скопје.